студиото со вас, Маријан Ников. Добро утро, вести во ОСУ. Кај 9 лица биле направени непотребни операции на срце, утврдија странските експерти кои ги ангажираше Министерството за здравство. Анализирани биле вкупно 13 случаи, а извештајот ќе биде достапен до надлежните истражни институции. Надлежните институции ќе треба врз основа на извештајот, кој што извештај вели дека во 9 од 13, значи крајниот од странската стручна комисија се непотребни интервенции, ќе треба да се произнесе што понатаму. Комисијата оценува дека, цитирам, одредени аспекти од третманот и водењето на пациентите биле под очекуваните професионални стандарди и можеби неповолно влијаел врз клиничкиот исход врз нив. Тие пациенти се живи. Ако пациентите ги барат извештаите, ние ќе ги доставиме до нив. Во 2018 бил третиран со пейсмекер во една институција, во 2024 во друга институција коронографија е направена, во трета институција во 24 опериран и во четврта институција коронографија е направена на истиот пациент. Така да затоа ги спомнувам дека сите институции се веќе предмет на анализа и за сите институции ќе биде извештајот доставен до надлежните. Документите кои што излегуваат од Министерството за здравство или пак од Лекарска комора или од ДСЗИ, кои што се еден вид стручен надзор, немаат тежина на вештачење. Тоа е само материјален доказ. Вештачењето понатаму му помага на обвинителството да го потврди обвинителниот акт и да почне судењето или пак да го отфрли. Целта е намалување на ризикот од компликациите и да се носат колективни одлуки како би се избегнале непотребни процедури и да се намали нормално смртноста кај пациентите. За 3 дена истекуваат државните мерки за горивата, додека цените на светските берзи натаму растат. Детали дали и од понеделник имаме дали ќе точиме поевтини горива следуваат во прилогот. Поевтин бензин и дизел ќе точиме и од понеделник. Владата на вонредна седница ќе одлучува за продолжување на мерките кои истекуваат на 18 мај. Поради растечките цени на нафтата на светските берзи, очекувано е мерките да останат во сила, велат од владата. Во моментов кај бензините активна е повластената стапка на ДДВ од 10% и намалената акциза за 2 денари. Кај дизелот пак акцизата е пониска за 4 денари. Во понеделник истекува и важноста на попустот кој ОКТА им го даде на бензинските, и тоа 2 денари за бензините и 3 за дизелот. Министерката за енергетика најави дека ќе се преговара неколку дена пред истекот да продолжи и овој попуст. И бизнисот смета дека државата треба да ги искористи сите механизми кои ги има на располагање за да ја држи инфлацијата под контрола. Воспротивно, не само граѓаните, туку колапс им се заканува и на компаниите. Инфлацијата е најголемото зло што може да ни се деси на една држава. Јас сум одинал тоа и знам што значи. Ќе направам све и ќе барам све што е во можност да се држи под контрола, да се искористат сите механизми, затоа што таа ако дојде во нашето стопанство заради неговата структура ќе биде тешка катастрофа и тешки последици ќе остави и мислам дека треба да направиме све сите надлежни институции да не дозволиме некакво ескалирање на состојба. Бар во делот каде што ние можеме да влијаеме кај неувезената инфлација, кај увезената тука сме немотични. Инаку неделава почна со скок на цените на нафтата, откако Трамп изјави дека одговорот на Иран за прекин на војната, кој им го понуди САД, за нив е неприфатлив. Во моментов Брент нафта се продава за нешто над $105 за барел. Наташа Мерсовска, Сител телевизија. И власта и опозицијата барат оставки од обвинителите по запрена истрага за набавка на мазут. ВМРО да помене бара оставка од шефот на организиран криминал, додека опозицијата бара повлекување на државниот јавен обвинител по телефонскиот разговор со премиерот. До кога Исламабази, кадарот на Ахмет и Филипче Изаев, планира да биде джелатот на правдата и да испорачува за ова криминално трио?
Се додека правосудството во Македонија е предводено од ликови како Ислам Абази, вакви контроверзни одлуки во полза на СДС и ДУИ ќе доминираат. Ислам Абази треба да си поднесе оставка и веднаш да го остави обвинителството во рацете на професионалците кои поради него и таквите како него не можат да дојдат до израз. Нема правда, има контролирано судство и обвинителство лично од Мицковски. Обвинителот Ненад Савевски после овој скандал треба да си даде оставка. Поради сомнеж во независноста во обвинителството, СДСМ не гласаше за него. Тогаш тоа и јавно го кажавме. Сега сите гледаат дека бевме во право. Се што има врска со Мицковски, однапред знаеме дека не е независно. Гуцунски побарал средба со својата бугарска колешка на маргините на самитот на НАТО во Шведска. Иако одговор се уште нема, министерот се надева на нови разговори, додека опозицијскиот лидер вели дека уставните измени се обврска кон Брисел, а не кон Софија. За околу 10 дена сме во Шведска на состанок на министри за надворешни работи на земјите членки на НАТО алијансата и побарав на моја иницијатива да остварам билатерална средба официјална со мојата колешка од Бугарија, каде што меѓу другото една од темите кои што ќе го дискутираме е и темата за овие неевропски услови кои што им се наметнуваат на нашата држава. Имате одговор од бугарска страна? За сега не. Колку и да не се согласуваме, колку и некојаш да имаме диаметрално спротивставени ставови по различни теми, прво како луѓе, а второ како представници на држави кои што делат граници, кои што имаат клучни проекти меѓу себе, ние мораме да имаме диалог. Тоа не значи диалогот, не треба да значи и попусливост. Председателката Гордана Силјановска-Давкова јавно изјави дека Преспанскиот договор го потврдува и зачува македонскиот национален идентитет. Благодарение на Преспанскиот договор, по 27 години блокада, денес сме полноправна и рамноправна членка на НАТО. Имаме отворен пат и шанса да станеме земја членка на Европската унија. Внесувањето на малцинствата во уставот, што е основен услов на Европската унија, повторувам, на Европската унија, не на Бугарија, како што ВМРО тоа сака да го прикаже, не е предавство. Ние не преговараме со Бугарија, ние преговараме со Европската унија. Како тие кога отидоа со преговарачката рамка и со заклучоците, не укажаа тамо дека некој член 7 има тамо, во кој што се вели дека за оваа вторава страна, Македонија, терминот, поимот значи територија, ама и народ со собствена култура, јазик и историја. Тие требало да се повикаат на тоа. Значи, кога велам јас реалност, обврзани да повикуваат на реалноста секој подписниците и така тоа што не смеело да стане дел на преговарачката рамка и на заклучоците, станало дел. Не можело да стане дел ниту според нашето национално право, ниту според Преспанскиот нивен договор, а не мој, ниту според европското право. Македонската ракометна репрезентација направи голем чекор